Имавте еден пост по првичните реакции во кој што Силјановска беше нарекувана со разноразни погарни зборови, сега и јас да не ги читам. Еден пост на Фейсбук во кој што ги критикувавте практично тие критики. Велите, може по 100 прашања да не се согласувам со неа, но дека е чесен човек, остар ум и дека има политички талент е факт, барем признајте дека противникот е достоен. Да. Но за родови студија првата реченица е важна, да. Дека критиката беше критика на мизогинијата во јавниот говор, затоа што девалвациите беа секогаш ad hominem, се однесуваа на незиниот изглед, незината возраст. Знам само една работа, дека сите овие години со анализите кои што сме ги работеле и како институти, јас индивидуално, на јавниот говор, значи дискурсот и репрезентацијата во јавноста на жените јавни личности, знам со сигурност дека не постои успешен начин на представување кој што нема да предизвика некаква форма на сексизам или мизогинија. Значи, ако сте стара, тогаш е проблемот дека сте стара. Ако сте згодни, грда, дека сте грда, ако сте згодна, тогаш е некој друг проблем и други алузии, да. Тогаш најверојатно не сте компетентна, ако добро изгледате, најверојатно сте глупава, и така, ако сте млада, сте премногу млада, и така на таму. Исто така, оние класични родови карактеристики, оно што се очекува дека е менталитет или психологија на жена и маж, тоа игра пресудна улога, и развиениот, така наречен развиен свет, не е пред нас на тој план. Ако се сетите, Хилари Клинтон беше нарекувана «the old bet» цело време, додека на англиски, мислам дека нема ни збор, соодветен пандан за Сандерс и за Трамп, што би одговарал на The Old Bad. Ние барем имаме стар вампир или слично. Значи, они не добија такви дисквалификации. После кај неа, кај Хилари, ако ви текнува, беше проблем дека е или премногу цврста, или премногу мека, дека е или премногу се однесува како маш и тоа се доживува како агресивно однесување, или студено, ако е рационална, или пак, ако покажете емотивност, тогаш што се должи на вашата женска природа, па тогаш сте слаба, емотивна, и тоа е проблем. Значи, како и да го свртите стереотипот, не е во полза на жените кои што влегуваат во политичка трка. И е ужасно тешко да се спакува наративот, да се спакува дискурсот, да се спакува таа игра на репрезентацијата. Но, мислам дека ВМРО во случајов играат многу интелигентно и дека треба да се следи внимателно таа игра. Гордана Силјановска, која што секогаш била дотерана господја, прв пат се појавува без шминка и редовно е, мисля, че не без шминка, без накид, наречена е мајка на нацијата. Значи, се оди на оној стереотип кој што е девалвирачки меѓу другото за жените, но кој што е најприфатлив за ова конзервативно патриархално општество. Една кршлива мајка која буди сентиментална приврзаност. И они очигледно многу итро го имаат спакувано тој пакет.